budžet. Koji godin? Će košti. Ne mi je. Mislim ti je, ama i ne ti. Ela si povakaš o zastan, šobegaš od mene. Ej, počitovani dami i gospoda, ova ne go očekuvav od Nikola Bratuće Ciljanovski, koji što sekoja epizoda se trudi sve poveke i poveke da se distancira od mene. Zašto, Bratuće, to ga praviš? U jedan moment, ko te nisam vo kadar, samo ti rečeš dobro večer, dobar den, počitovani, ne se nerviraj. Fanove ti piše ne se nerviraj i ti nikako. Mnogo sam stabilen vo posljedno vreme, zato nemam inspiracija za ne se nerviraj. Го најде рецептов, го најде да ме... Не, еве пробај да ме извадиш од стабилноста. Од сега знаеш како се чувствувам, како камче. Она, як зен, нема не ти чини? Zen mode, ко ќе застанеш. Не можеш да земиш некоја по-по? Можев. А? Шо имаш да додаеш на тоа? Можев да земам некоја по-по, ама ја зедов оваја. Знаеш зајш? Зај. Не знаеш. Не, прање мајфак. Зај, мене ме збуна. Ама јас не сум таму ко тебе. Не си, ама те доведов. Се одма те доведов. Да. Мене цел, знаеш шо ми е, братучет во животов? Зошто јас постојам на планетава? То ти го имам кажано. А? Уеј. Ми се ќе речеш, ќе асфалтирам нешто. Не сум ти јас предизборна кампања. Ти ги израснам деца, не идеме кој е на приказ на македонски народни приказни, го носиш Стариов, родителов го носиш и со Чекич. Невозможно е. На приказнава. Невозможно е колку си ограничен. Но продолжи. Интересно е. Не може да го... денеска ќе пробам да го изнервираме. Кога гледам вака, документаристички ми е ова дори. Го гледаш денеска... Братучет и си викаш, бо, колку може те еден дух младич да е ограничен. Ето, но да, ако... Не, ќе стигнам, ќе ти изнервирам денеска. Фиксно. В козинјак ќе направам нешто. Да видиме, не знам. Не знам дали баш. Да, таму си... Дали знаеш која е мојата цел на планета? Или не знаеш? Ај, молим те, погоди. Која е? Иле да представи. Зошто? В театар. Иле да представи в театар. 7000 настапи стендап. Златен глобус за најдобар возач. Златен глобус за... Да си таксиста на Хали Бери, например. Најфин или, не знам... комшија возградана. А, то треба допрва да кажет, не знам. Сега тазе сум им возградана и ќе бидит многу интересна. 10 ствари да набројам? Не ми е цел на да сум најфин комшија возградана, како животна цел. Не. Ама не, братуче. Премногу е скромно тоа. А во населба, во Охрид, в Македонија, пола планета, универзумов. Не, сакам да ти споделам, ако дозволиш, многу чудно ќе ти звучи, ама јас сепак тоа ќе го направам. Пробам, ама. Гледаш, почнав и литературно да зборувам, че сум зен сега. Гледаш? Кај медитираш, билјани? Не медитирам, постојам човеку, јас сум сега. Леле, колку едукативно ова. Штета во Кадаров, шо нема на воко да ти дојд. Универзумов со ефект. Шо да ти дојд воко? Кадаров. А, вака да нам... Во ворп да влези. Да. Во како се викаш. И ти постоиш како енергија. А. Разложена. Ти нема да умриш. Не. Да починиш. Ќе се разложиш. Не, се надевам не вечерва, но кој знае? Не. За настарост. Што туку започна? Да, Тодоровски нема се подпират на бастун, ќе се подпират на волја. Нема да ојд на болница, ќе ојд на плажа. Подпирањето е само уште еден начин да се постои, братуче. Тоа не е никаков проблем. Може да ти нацртам уште едно око овде, вака? Може. Гледај. Значи, ние знаеш како го доживуваме животот, братучет? Ние го доживуваме животот, леле, после ќе остарам и не ќе можам да станам ни едно млеко да си купам. И то деме како се лицемерно е шо човек на 38 години дава дваков пример, ама да. Ворете. И ој да мочат сам. Да, ама пак од друга страна, пак зошто ти мораш денеска да станеш и да си купиш млеко, ако може некоја ти донеси? Треба само да посакаш. Братучет, ти добар си. Да, затоа решив јас многу поспокојно ова епизода да ја... Многу science fiction влеговме и сакам да те прашам нешто еве за предметов, што туку се погоди само овдека. Ајде, вака во ова е зен твоја состојба. Дали е прво излезено јајцето или кокошката? Знаев дека тоа ќе ме прашаш и спремен сум на одговорот.
Знаеш зошто постои? Мене ко ми текна ти веќе знаеш. Знај, да. Од дома ти. Да, знаем дека шум ќе го видиш јајце во прво тоа ќе ме праша. Чај ги избришам следниве мисли. Ќе ме хакни ти. И знаеш шо... ќе ме хакни ти, ќе ме кикни. Знаеш зошто постои таа дилема, зошто е настаната? Шо е прво, јајцето или кокошката? Стори, знаеш зошто ни е нас битно шо е попрво, дали јајцето и кокошката? Да си во право. За да знаеме шо побрзо да изедиме, шо побрзо ке муфлосат. Ништо повеќе. Другото се баналности, драк мој сопатнику во ова 16-та епизода на Нитро Цвај. Јас мислам дека мојов интелект и постоење во ова епизода немаат, не немет. Немаат присуство. Немаат цел. Мојот интелект е само зачин во оваа епизода. Јас... Никој не бара структура да воспостави ако... твојот интелект. Твојот интелект треба да предизвика само еден момент на ентузијазам кај гледачите. Кој што кај нив ќе предизвика еден вид на светлина. Е, зато постојам јас, братоќе. Јели, ја не може да разберам што каже човеќ. Ете, ей, зато постојам јас. Ако не може да се надоврзам за планета... камера, не му ќе речам. Од денес натаму ова ќе ти го повторам, аз нова планета постојам за да создавам светлина и да ти инспирирам и ти да создаваш. Гледај, види го блесна. Види го, како блесна, гледај. Да, чудо не виден. Ете, спремен беше на вакви момети. Ореол ќе му излези над глава. Не, нема потреба. Нема потреба. Свети Никола, идет. Зато е вака. Ама пак, гледаш, не можеш да ме истаиш од тој момент. На свесност. На спокојство. Ти си во моментов сега. Уито, скрос. Ти си, ти, леле, ја знаеш кај сум? 5 минути по назад негде. Да се сазел. Ти си кај бензискана. Ама ако? 10 до 9 ко беше. Ако се свртиш, јас ќе бидам зад тебе. Така да, се е прашање. Не знам сега свештеник дали да викнам или некој од ману, не, ако, да може да ти е соговорник за тој да речи. Ако викниш свештеник, може да се налјути. Ако викниш свештеник, може да се налјути, дека ќе му го земиме бизнисот. Така да, како сакаш, викни. Нито да цвај крштевки да почнеме викаш. Не знам. Ти шо мислиш ова јајце? На што е символ? Ти почна со јајце, затоа се надоврзвам. На бело. На бело. На бело и рапаво. Иначе на... јајцево е од ној. Вервам дека знаете. Во македонскиот литературен јазик исто така познат како гајгур. Значи ној. А гајгур. Слеш цртичка гајгур. Интересно звучи гајгур. Леле си знаш мркав човече. Да дојди некој пример двајца соседи да се сретнат, едниот да чуват ној и другиот да сака да се обратит на така малце по и да му речи, та ти овие гајгуриве, од кога ги чуваш? Гледај одма колку несериозно звучи. Гајгур, зборот. Да, ама ако му речиш ти. Ама ако му речиш, да, со... Да, коли е во таков зен моментално, господин Тодороски, тој кој ќе мавне на дупка наоѓат... Сатисфакција. Сатисфакција. Знаеш зошто? И минатата епизода јас ти реков. То, и да повлеч полбек прам сега. Зато шо, зато шо... Прво, за да гледат шој мало тие шо не гледале тие неверниците. Како твојава неверница, ама тоа е од друг аспект. Та, верви ти неверви, фиксно. За да гледат прво, значи, шо сме правиле. Второ, многу е битна таа работа. Значи, ти во една дупка, ако ќе видиш, немат празнина, имат потенцијал. То може да се наполни, дрековме. То беше предизборната кампања, ама јас ја надминав таја фаза. Сега сум во фаза на подруго. Кој ќе излези, сега кој се е окей. Ти на дошт, кој леко ќе излези на дошт, тој од обратни нечадори земат, вака нагоре што се оние. Кој ќе ти го мавнит ветар, кој ти го впукат нагоре со шпицини, ти сега, пробиш. Братуче... Заш него ветров, дождов, нагоре му врни. Не, на цеца нагоре и врни дождот. Мене, не. Како спиеш бе со скрстени лоди? Да, обавезно. И светлина така во соба. Така ми е во... Да, и жена ми кој ќе ја сгасни сијалицата, пак свети уште и ми викат... Да дочитам уште на... Дај, молим те, остани само буден, уште, да. Уште 15 минути и ќе сгаснам. Нагалено, светулка ми викат. Ко светулка. Звезда водилка во мракот. Ако сакаш, можеш слободно сеја да ми ја влепиш една, ама ќе треба да се... Јас ќе немам проблем со тоа.
Ама ти ќе треба да се носиш сакаш... со бремето на насилник. Да, guilt trip сакаш да ми направиш. Не, не сакам, јас само ти ги давам. Не, јас се нервирам. Опци... Е, немој. Јас се нервирам. Тоест, уживај во тоа. Не, немој, ако ти речам, немој, те блокирам. Разбираш? Например, ти сега ако изразиш, ете, не знам од каква фасцинација да ја пресечиш ногата со бонсек, јас ако ти речам, братуче, немој, не е тоа вистинскиот пат. Или можеш да си ја... А, на здравје. Е, да си ја пресечам и ти да ми речеш, виде, чекай да ти ја вратам. И еве, ногава назад. Братуче, јас ти реков дека сум спокоен, не дека сум боди механичар. Сега овдека со ваквото. Леле, како со почне лепакот. Епизода, вај. Не знам ни на као, колко ти гледаш science fiction филм. Нема врска, братуче. Ништо не е ни почнато, ни завршено се. Леле. Секој следен муавет, ова не е капак. Абе брат, ова ти е Nitro 2016 епизода, тоа е, можеш да го наречиш дека е само маркетинг трик и дека е само во нашите глави тој концепт постои дека нешто почна, нешто запре, нешто како епизода. Не! Можеш да ми објасниш сегашноста? Еве ја. А иднината? Излезени бевме со Eckhart Tolle на кафе и ми гледаше на кафе. И ми гледаше во сегашноста, не во иднината. Кој ќе ојш на... Тоа е преако, еј. Кој ќе ојш на мртва сабота со... Праиш му обе со овие други, ве, така? Легнати, ве. Други, ве, плачат и зборви со нив. Да, те слушам. Им кажи што се десило. Можам само да ти кажам дека Холивуд вие има расипано визијата и перцепцијата за тоа што е, а што не е. Че, а математика во барем реално е? 2 плюс 2 се 4? Да. Се, ама колку се количински, тоа е релативно. Ти може да се 4, ама 4 може исто да биде како 1. Да. Се, или како има, 16. Со Никола Тесла си имаш сретнато? А со Никола Тесла се немам сретнато, за жал. А, така. За жал, ама ако се сретневме, знаеш што ќе измислев со Никола Тесла? Осигурачов ти ќе го измислеше. Не, тоа веќе... Знаеш што ќе измислев со Никола Тесла? Ако ќе ти е телефонот на 5% батерија, најако да работи. Тогаш да почни да работи уште 16 дена. На 100% кога е никој да не го врти телефонов. Да речи, таа, ајде на 100%, остај го ко некој тинеджер се понашат. Нешто ти викаат, I am downloading, нешто ова инсталират. Преко некој тинеджер, знаеш, што сакат да се испукат, да осетит некои различни сензации во животот. Разбираш? Ма тоа, сето тоа е минливо. О, братучет мој! О, свештеник! Не! О, братучет мој! Аха. Ова вечер, ова се столици на мудроста. Јас имам тврда столица, ти ако имаш на мудроста. Не... Е, па повеќе течности. О, мудар човеку. Ти фалат влакна. More fiber. Остави го виберот и внеси малку од фиберот. Обратуче до знаен. Ти кој беседиш овде со мене, трудејки се да дознаеш нешто повеќе за сегашноста. Салтинг. Банджо ти ја земјаш. Бенджо. Банджо. Банджо ти е помеѓу бенджо и банджи скокање. Бенджо со онакво место жици, јажиња за банджи. Да. И се викат банджо. Бас. Бас банджо. И на него не можеш да свириш, ама... Можеш да постоиш. Можеш мува да опериш, например, со него и ќе биде солидно опрана мува. Укна да го направиш. Да. Леле. Не знам. Кој ти е омилен инсект? Омилен инсект? Не е важно сега. Сега се занимаваме со подлабоки работи. Дали некој има омилен инсект? Дали некој нема се збунете? Шо ти е омилен инсект? Дали некој ти одмаќа? А, мравка. Како бе, братуче, дали некој има омилен инсект? Молим те. Тебе шо ти е омилен инсект? Има такво нешто? Сега чекај, морам јас ова да ти го образлошам на едно подруго ниво. Например, на рибарот омилен инсект. Му е ларва од
Вилинско конче. Да, зашто не е црв, него е ларва. Хленој со неа напролет. Ете, да, да. Немој да му е омилен инсект. Не, то му е помошен алат. Не кралска е... шкорпија. Да, ама не му е омилен инсект. Тој му е помошен алат. Тоа не може тебе 13-ка ключ да ти е на некој мајстор ти да речеш, а него 13-ка, ова е мотивно, е врзан со тоа. Како стан вид нешто омилено? Така, ова ти врши работа. Како стан вид нешто омилено? Имаш од каде нешто да ти е омилено? И зошто, пример? Затоа што тоа... Кој се поврзиш емотивно со нешто? Од рак мој со патниче. А, ти го одговорив. Молим те. Точно така. Значи, то за тебе создават известно ниво на сатисфакција. Нешто прави да се чувствуваш ти добро. И сега замисли. Имаш 10 врсти на инсекти, не знам какви таму... за мамец да ги користиш и оп, ја редиш ларвава пример, или скакулецов, еве, зеш поубав е, пој ќе имат она, да. Душа имат некако скакулецон, некако имат, знаеш, имат скокат, торг, не, скокат, имат момент. Скокат и тој не знае точно кај ќе слетат, имат еден зен момент тука, во скакулецот. Да. Скокат и викат, тоа е. И ќе таму ќе ама чекај, чекај. Ќе влезит в копри пример. Мора се малку подлабоко да влезе. Чекај да ти дообјаснам, значи го земат скакулецот, го стават на јадичето, го убиват, не го стават, го убиват. Ти омилено ак ти е нешто не можеш да го убиеш, море. Што ти омилено? Трилече на пример, тулумба. Ти не агмечиш? Не. Трилечено пошто ти е тебе омилено, не го јаеш, да не го уништуваш. Не. Не. Не, мите, не праиш да, музеј околу него. Си го праиш музеј со 450 денари е картата заради внатре атмосфера, мора да е трилече. Ти реков ми рече трилече. Така, нешто така отприлика. Си го уживаш, си го обштиш нешто во, така? Си го обштиш. А ти овај рече го комарецов или ларвава од стомаков дека низ врат, низ грб кој ќе го стаиш на јадичено го направи. И го фрляш, го фрляш. Ама тоа е пред да се деси моментот дека со тој скакулец ќе фатиш клен од кило и пол. Деца да нараниш. За прв пат во твојот живот. Ти уште деца немаш, ама ќе ги нараниш, верувај ме. И тогаш си викаш, бо, човеку. Каков момент, а? Не, реално ограничен си. Значи, утврдивме како знаеш, нешто само станви. Која професија немат омилено нешто? Кое? Електраш. Заснимат, зашо, емоционална интелигенција, нигде. Се е логика, шо ќе му рече, шо ти е омилено, двојка. 2/3 ми е омилено. Шо ти е омилено, двонасочна. Не, не. Заш еднонасочна некако с досад вид последен кое време. Ниска струја. Не можеш да му рече, него, електраш и омилено, не можеш да го поимиш. Никола Тесла има то стајно. Тоа е затоа што јас ке ти одгад... не се имаш сретното, извини. Нема проблем. Човекот се трудел. Од женшен да си донесам во епизодава. Требаше. Повлеквит. Повлеквит. Ама ти водава и овдека сигурно нешто и во желудников женшенов ќе е така. Може комуницираш со природава. Имам кесе за чај стајно овдека и третиов крајник и... Да. И Никола Тесла море остаел аманет. Струја, да не мора со фенери сега да се снимаме овде колку глупи некој во темница. Шо е аманетот, братучет на Никола Тесла? Струја, бе? Не е то доволно? Тоа е аманетов? Па да. Вие видете? Гледај се, да. Чекај, ни остај аманет. Паметни... Отвори го. Виде дека не... имаше паметни гашти. Шо е аманетот? Струја. Струја. Штек, полн. Штек. Во куфер зона. Прекидач. Отвараш и штеков. Светит. Не, прекидач, по-символично. Од кој е Тесла, до сега, јас неам ништо видено некој, например, четврта фаза да измислит. Да измислит тронасочна струја, да измислит, така, него се комбинација од неговиве ствари, затоа е аманет. Гледајте кој левел бил тој. И сега, паметни, успеавме до паметни гашти да измислиме. И... Да, паметни гашти, ако прдниш, например, одма емотиконче да излезет. Да му пуштиш на... Брачет. Братучет ти, или на саканата, не знам, зависит. Зависит шо боја гати имаш облечено, например. Па, до таму сме стигнати со развојов на технологија. Ти речеш ти дека во 21 век ние сме биле најмудри.
Не. А? Во 21 век све користиме од претходно. .com.mk. Братуче, ти имам едно лично прашање до тебе, ако ми дозволиш. Секако дека да. Мислам дека овај момент заслужува едно лично прашање. Никола Братуче Цилјановски. Добре дојдовте во студиото на Нитро Цваи. Добре ве најдов. 16-та епизода. Преубави студиово. Се гледат имате вложено. Драго ми, малку трема, така. Не знам зашто се дистанцира и ти имаш вложено. Ам са нели сум гостин? Ама не си гостин. Ме најави. Добре дојдовте во студиото. Така и јас дојдов, ама никој не ми рече добре дојдовте. И ти рече тебе баба нама не аслушна. Абе, сега тоа е вон временски, вон... Телесно. Па да. Вон телешко. Да не навлегуваме во тие работи. Ептен, треба се спие, вече треба бладан, се свети. Да. Ептен, знаеш, почитуваниве гледачи, следачи, лайкачи и сабскрајбвачи. И коментатори. Ке почне, ке рече да кажевте дека ваква ке епизодава и печурки ке набавевме. Да. Вака само на смоки сме. А од смок, дали од смоки некој има трипавано до сега според тебе? Ако шотре... се зачинети со нешто што направи, што прајди во глата, да. Со смоки? Да, да ги мацкаш во нешто. Во павлака, а во павлакава да има некои субстанци. Субстанци од сомнително потекло. Не, од нелегално. Личното прашање беше? Личното прашање беше, братуче, пред малце ми рече дека добро познатата социјална мрежа LinkedIn. А, ме фати. Ти е нешто што најмногу го хейташ, го мразиш. Да. Или како да го наречам веќе, да не титурам тебе. Ти објасни. Да. Кажи ни нешто повеќе за слика, тоа. Значи, јас отворив лично акаунт. Деме ко барав работа, нема работа нигде во ништо и никаде. И реков, ајде да видам, го пофали, еј, многу фирми таму си барет, многу ау, да можеш да си спремаш акаунт, портфолио, нормално, си правиш слика, шо имаш работено, искуство, како CV онлайн во суштина. Сите знаат шо е LinkedIn. И како поминит време, се помалце почвам да го како отварам. Facebook, само без тетката да ти речи ух, леле, сонце мило, да, или... кога напишиш дипломирав. Амин. Амин. И да ми Богородица да влезе во твој дом. Гифче со она, ајде и за поголеми дипломи дидеме. Да. Или ако ставиш слика, например, со колегите, да речит леле, личен, или некоја таму комшивката ти речит а, комши, шубо стоит краватава. Пример. Не викате. По дома. Да. И прво, кога отворив акаунтов, ми излезе following Bill Gates, Elon Musk, цар Самуил, не знам кој излегува. Дарт Вејдер, да. И добро, ајде викам да не го осудвам на први впечатоци, како стигвам се, ако некшен си. Дали имаш? Онај што го имат измислено димензија, тежина, густина на основнион камен градежен на пирамидине, имат акаунт на LinkedIn? Немат. Или барем го земе немат. Како... Немат, зашо му е? Дали тој што го измислил тркалото имат, например? Немат. Зашо му е? Го измислил веќе тркалото, не му треба, него рекламација. Го измислил. Маркетинг, не му... Маркетинг. Значи, тоа е тајната. Значи, тој посетен за мене. Еј, да ти дојд некој со ваков глас и со ваков стас да те убедвит. Со ваков ак... стас? Да, и вака. Ми. Да те убедвит да купиш од оние што ги продават, не знам, брисачи, бормашини, што друго што продават па такви машинки Мигалци. За шишање. Ел, пример, машинка за шишање. Да сака да ти прави, ти ми ми. Ме вредиди. Не зборува? Маркетинг. Да заврши. Вот, нешто го имам пуните. Мој да направи би. И он пепери ни. Една да е би, другата е би. Втора е палба. Дали би купил? Маркетинг е ова. Дали би купил? Да. Секако. Да, јас таквите ги ловам сегде кај шо имате членска картичка земам. Со него за 3-2 дена да ми објасни за една машинка нека правила. Клуб картичка за следното. Овај месец машинка, следниот брисачи. После тоа, да, синџири, раткапни.
Шо ти е мислењето за мрежава? Тоа ми беше прашањето. Искрено не ја сакам. Знаеш, многу емотивен беше друг правевме му, абе. Да, не ја сакам. Многу стабилен. Ич не ја сакам. Влијание тоа е. Влијание. Влијание е покајање. Уоо. Не, влијание не покајање. Ти речам, ко ти излезам овде мудар, и на моја одма ти речам, сакаш да влезиме во расплод, и... Сакаш да влеземе во... Ман... Сакаш ли да влеземе во вортексот? Диме, сега прозвучив како не баре Валентина Божиновска. Валентина Божиновска, советникот за религијски прашања во ова држава, која што зборува, нели вака. Кога во втора да зборува? Зборува вака... Како сношти премногу на слава да ја пела, еве да речеме, туѓа си бескрајно. Во присуство на сутлијаш. И премногу... Вино. Вино и ладна вода од Сабајле и глас од сега е... Пресечен. Вченки. А, да треба се расправаш со жена ти дома со ваков глас. И да не можеш грлото да те боли, пример. Или со маш ти, се едно. Кој ќе речиме со жена, ти се подразбира дека и обратно. Ние секогаш, ние секогаш ограничените од наша перспектива гледаме, а не треба. Еве се отвараме. Знаеш како ќе се расправам со ќе штипно да направи. Да те дриблат, знаеш, ти викаш, ама молим те сега, жено, значи не можам овде да се расправам со тебе. Те молам, немој среден пат. Да ми ги оставаш ключовите на... Браво. Браво. Ке ги оставаш ключовите на клавирот, зато е купен. Секоја куќа мора да има клавир во секоја куќа. Проект на владата. Субенција. И тај од таму ке ти речи, шо, шо рече? Не те слушнав. Абе, не можам да викам, бојке. Ми се треси душа. И шо викаш? Ке ја штипниш тогаш во самоотбрана. Овде, под... Или таја ке те штипни, тако немојте. Да направите, дур правите, јас да излезам, да избегам. Не, жена, ако ти се карат на овој начин, подруго ке биди. То одма повлеквит некои други димензии, например, да ти речи, злато, не можам бојке да се расправам. Со... Молим те да не викам. Така? Не влекви обуен по дома и немој да ми ги оставаш чорапите на средку. Е, ти нормално ке... Како рече, не те слушнав, извини, нешто Манчестер овде ка гол дадоја. Уха! Абе, не ме зафркали. И господе, колку си секси вака, како ке ми зборвиш. Она, како... Ела, ти влезам во вортексов. Базично, кој ќе ми зборвиш вака. Некој, она, димензија дават на врскава злато. Замисли кој ќе се парите, ако е таква. Не туркај толку, не можам да викам. Леле. Шо ти е, мајка ти да не ме слуша. Да, малко. И подперница кој ќе... Ако е фетишов, тој подперни за вака и да прави како телефонна вибрација. Кажи ни нешто повеќе за тоа. Подперница. Не, соперница, дозгор. Да погодит фреквенција на земјотрес од 4 рихтер. Да и речиш, нема да дозволам ти да си моја соперница во животов, зато јас ќе ми дам тој соперница. Дурвикни. Извини, не те слушнав, како е? Дишиме? Диши длабоко. Имаше песна од Тони Зен. Диши длабоко. Фуцка чикан за тирика, бам. Знаеш шо? Ни напиша еден во коментари дека не сме си го одржале ветувањето, сме ветиле дека ќе донесиме речник и дека ќе правиме муабет на рандом зборо и не сме си го одржале ветувањето и јас, откако го сватив да тоа, ветив дека во оваа епизода ние тоа и ќе го сториме. Ајде. И зато сум во некој таков муд. Она како да речам. Како ќе биди? Во една стабилноча. Молим те, а те гледам и ти си веќе. Возбуден сум. И зато го спремив овде својот значи овде. Мобилен телефон, да. Инаку, почитувани дами господа, вие кои се уште бдеете пред вашите мобилни или компјутери или лаптоп или телевизори, се едно,
и сте со нас, и стегате лайк, subscribe и сите тие детали, да не навлегуваме тоа се, значи детали. Формалности. Овој предмет, овој реликт, би рекол, е изработен директно од господин братучет, кој со својот 3D принтер го изврши принтањето на ова чудесно, да не речам, божествено дело, кое што мора да се напомене дека и самиот го дизајнираше. Не, дизајнове украде. Значи, ние со братучет се договоривме, уствари не се договоривме, сега ќе го изненадам, ама исто ко да сме се договориле. Вие ќе ни пишите таму во коментари кој сакат едно вакво и ние рандом ќе одбериме еден. И ќе му го пратиме по карго со љубов од Нитро Цвај, со све. Ова ќе речи шо е, ова не е ништо помалку, ништо повеќе, а еден прекрасен држач за вашите мобилни телефони се става, значи вака, еве во профил да се види сето тоа, нели? Штрак, штрук. Преуво? Ќе го малку видео и смениме, пошо братучет е искрен, да. И не е 100% дизајнов негов, мојме да направиме нешто по-фацесто. Три ќе направиме, не е едно. Ние ќе направиме вакво, па се ја ти... Ама чеге, предизвик се во коментар шо да има. Ајде, кажи ти, не знам. Да кажи некој, ако не му е проблем, за прв пат во Зент, како господин Вакатодоровски, кој си има то сетено и шо има да решено во живот. Дали може то да го направи некој? Може, може. Три избора. Може. Четири избора и две запирки, аз мислам, ќе е доволно. Може, доволно е. Да. И братуче ќе спреми три и ќе ги пратит по карго. Ете. Јас сакам да промислите го исполнам. Олеснам работата и малце да биде, знаеш, како челендж за сиве што ќе пишат коментари, да. Ама братуче двика три. Три, а што братуче двика три, то се значи четири во суштина. За едно ќе ви пописки. Пописка. Океј. Okay. Идемо. Еве ти, може? Да, да. Заротирај го тркалото на... Тука. Еве ти. Еве го. Абстрак. Ајде. Абстрак излезе првиот збор. Користиме дигитален речник на македонскиот јазик. Абстракт. Еве викат, множина. Абстракти. О, дали ја зна... дали ти беше позната множинава од абстракт? Не. Не. Абстрактно. Не ми беше. Абстрактни, да. Ама абстракт, абстракти. Абстракти. Вид именка, машки род. Ранг имат. Е, ова ми е веќе чудно. Рангов му е 52105. То шо значи само тој шо го правил вебсайтов, ке ни кажит. Ама 52105 му е рангот на зборот абстракт. Во македонскиот литературен јазик. Значи, вели вака, кус, извадок од некој текст, расправа, студија. То било абстракт. Mm-hmm. Значи, дај ми некаков абстракт нешто имате. Пример, ке ти побарам 5 кила патлиджани да ми дајш, ти ке ги речам колку ти се, а овие се охридски јабучар, 270 тие килото, јас ке ти речам, добро, не морат кило, дај ми еден абстракт. Извадок, така? Слично со резиме. Гледаш? Извадок. Извадок. За патлиджан? Например, прв извадок на кој што се сеќавам, извадок е, или абстракт, е да извадиш, пример, дел од она упатство за употреба на пчињана, например. Конзумирајте умерено. Да. Така? Да. Секогаш она што го кажвет на прво рекламава ти кажвет пола сат. Се е во ред во животот. Нема никаков проблем, без разлика. Ако имате болка, тоа не е смрт. Дали во глата ти зует како на менгеме да ти е ставена и како некој не баре со токмак да... Работи во моментот. Работи, ти... да дејствува врз твојата глава, но не очајувај ти од драк мој сопатнику. Зашто тука се апчињата, не знам кој таму сега да не му правиме реклама се на Зигин и на Алкалоид. Снугери вин форте. Снугери вин форте ќе ви помогнат сите главоболки да исчезнат. И доколку се... Снугери вин форте. Доколку се чувствувате како главата да ви е на менгеме. Светот ќе биде ваш,
Само со едно голтање на само 500 милиграми, кој што вашиот црн дроп ќе го претворат во... Сунѓер? Ќе го претворат во сутлијач. Снукери мин форте, може би главата ќе ви помине, но не и джигерот. И почвите онај. Користете ги овие апчиќа. Ама тоа го рекаме, тој ствари ти вика, ако го намалиш. Море брат, свести се. Не тук претерви. Прво, неакај со другарите по цели вечери, не може, брат, кило водка да збучите секој поединечно и са бајле да во глата како, да, да очеквиш дека ќе имаш пеперутки. Не, ке ти е кона менгеме. Зато полбо не пи толку пример и не пуши две кути цигари, за ак сакаш глата да не те болит, а не мораш да ги купиш овие апчиња. Тоа го викат во сео на човекот. Тоа го препорача вашиот домашен лекар или фармацевтот. Идемо дали? Идемо дали. Чекај сега, кажи буква. М. А, М. Еве го. На М шо имат. Да видиме. Ајбе, М, еве го, Ма, опа, ми исчезна. Извинете, малце се, брзи сме овде, користиме и технологија во оваа епизода. Кренавме левел, еве го. Ма, излезе прво. Ма, Ма, гледај се, ако, оу, ова много ово интересно. Ово име, многу убо име за бог во грчката митологија покрај Ра, да, кој шо бил бог на сонцето, а Ма може да бит бог на расправијата во... семејна, во семејна фајдери. Куки... Ама! Да. Ама гледај шо значит прво да кажиме. Ма, вид збор. Значит збор си. А, да, постоје. Значит, кој ќе слушнеш некој кој ќе ти се обрати со ма, и ти одма ми кажеш, не сум јас за тебе, ма. Не, не, извини. Вид збор, ма, извик. Рангот му е 3087. Пона е од абстракт. По лоу левел е, пошо некако мават в колено, ова многу на... По екзекутивен е. Заш да. Види, дојди ма. Еве ти. За довикување на лице од женски пол. А не е, не е навредливо ти кој ти речиш на некоја... Дојди ма. Но, ела ма. Е, сега на оваја, замисли да ја објасниш, да ја објасниш за Амон Ра, например. Например, таму во Египет тие вервеле најбитен му бил тој Амон Ра. Кој Ра? Кој Рама? Рама Ра. Рама Ра. Не палиш кола, не пали ти и вика. Ајма. Ајма? Да, кола. Та, кола. Ова е некој бог да знаеш. Немој ме да... Ма. Да, ма. Ма. Пошо мое во Кина за тепање, например, со женава. Тоа е бог, например, што помагат да ти ја влепи ти таа една. Мо. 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 Ке го бараш мо. Како мам на мо. Мо. Ма. А ма си е... Ма е бог на... на бебешките бакнежи. Ма. Може да звучи глупо, ама тоа е јасно. Не, многу интелигент. Да. Се едно. Да, да. Одиме понатаму. Чекај бе, на нбе да видиме шо имат. Може? Н2, нитро цвај. Не бе, на. На. Чекай да видиме сега. Идемо. Каква тензија во студиото. Ама не ова... Зна. Еве ти. Ама чекај сега ова. Е, вака, сега ќе направиме. Кажи стоп. Е, тука. Стоп. Еве ти. Нарушувач. Прочитај шо излезе. Нарушувач. Точно. Множина нарушувачи. Нарушувач. Еве, ние сме во овој момент нарушувачи, драг мој братучет. Ние сме нарушувачи на бедотијата во етерот. Леле, Господе Боже. Ќе ми го блокнат каналот вече. Да, иначе накратко сакаше да каже нарушувачи на тишината, пошто ако ќутиме двајцата, ќе бит не само чудно, него интернетов за джабе ќе ојд, аплодирање. Да. И со ова господин Тодоровски устари сакаше да каже нека ја нарушуваме тишината, без разлика тоа дали вам, о, вие почитувани, ви се допаднало или не, ние мораме да ја нарушиме со тоа што тој станува господин нарушувач. Прости, еве го нарушив микрофон, ова кабелот. Молим те, немој ми го нарушуваш просторов, етеричниот простор.
Да. Те знаеш, молам. Ей, ей, знаеш шо е нарушувач? Не можеш поинако да го кажеш, ако кажеш копук, значи вредяш. Нарушувач ти е некој овде кој ќе ти зборови. Си пиуцкаш ти петок, сабота, на работа си в канцеларија, возиш, ај добро, не можеш со возиш, ама ке било си негде. И некој кој ќе дојде од овде ти зборови. Ти нарушуваш, шо ти нарушуваш? Личен простор. 50 санти ми е личниот твој простор, а тој е влегол во 0,8. Чекај, братуче, да те прашам. Дали шо значи, не... бе, ај дефинирај ми личен простор, молим те. Личен простор? Шо е то шо... личен простор? Е, тој е еден замислен простор, замислен простор волуменски гледано, али емотивно гледано, тоа е еден личен простор кај што ти се осетиш комотно. Така? Дефиниција? Не. Личен простор ти е негде кај што се осеќаш комотно. Апсолутно, да. Добре. Столчево, например? Јасне дека не се согласувам. Да. Ама мислам дека тоа е само идеја прифатена и во основа е маркетинг кампања, ништо повеќе. Маркетинг. Ништо помалку, ништо повеќе. Так. Личен простор ти е следната... овој простор, вака, до овде. Е, до овде, брат, докај шо ти е ова. Ебе го, да. Телово. То ти е ова, внатре све. Ти ше го користиш, колку е тоа во кубици? За да ја докажеме четврт следната... кубик, колку? Знаеш како ќе ја докажеме следната кубик. Епизода теорија, оваа теорија? Просечен човек, да... еве, ти си машина, се разбираш од наука, те гледам. Да, да. Која е тежината на товарена ластовица? Брзината на товарена ластовица. Не, да го ставиш некој. X. Рандом. Ова е сега на научно ниво. Не предлагам дека треба некој човек да се стајат на преса. Леле, кај те чекам. Ама да го стаиш некој на преса и да се направат во течна агрегатна состојба, колку ќе е тоа во кубици? Во сила зборвиш? Не, во волумен. Еко вака се. Колку ќе е во кубици? Просечен, да речеме некој... По предпоставка, ако имаш 100 кила... 80 кила, еве, нека 80 има. Кила... Просек. Не, мислам за полесно малце. 100 кила, ако е просек на... Не, мислам, не е просек, него на 2 метрашијата е просек. Тоа значи дека 95% е нашево тело вода. Тоа значи дека 90 литри вода ќе изе за тоа. Сега е време да си го земете вашето кафе и... Абе, кажи ми грубо, море, апроксимативно, да предпоставиме. 90. Во кубици? 2. 2,2. Е, то сакам да ти речувам. Тие 2 кубици... Ма, јас мислев конкретно нешто сакаш, не апроксимативно. Ние не сме овде за апроксимација. Конкретно то ги убива... ја убива спонтаноста човеку. Да, да, иначе 90 литри вода имаш во тебе. Баш, не. Значи, ете, да речиме, тој волумен од четврт кубик, то ти е личниот простор. Другото се... Замислено. Повели. Повели, предизвикај ме. Следната епизода. Ќе земам клупа на место вака на седишта, седнати во личниот наш простор. Ќе земам клупа. Ти ќе си стоиш во прв кадар, а јас ко на моторче ќе ти застанам. Вака ќе те гушнам од позади и овде ќе ти дадам со ликов. И ќе викам да и ќе ти се надополнувам. Исто во сега што го правиме, ама за тебе. Како те бендиш. Братучет мој, сакан братучет. То што ти ќе си во по-комотна ситуација од мене и што ќе узурпираш одреден простор, то не значи дека ти го узурпираш мојот личен простор. Не. Перниче ќе клајме, затоа не се секира. Јас дур сум овде, ова е мојот личен простор. Ам тоа го зборвам. Кај шо одам, јас личниот простор ми е спакован во она, во куферче од Samsonite и на колцина си го носам секаде кај шо одам. Личниот простор. Може да е ова овде, може да е, не знам, парк во Хелсинки или плажа во Дубај. Небитно. Како што ќе си сосеќам јас дента, така ќе си ми бидит мене личниот простор. Тоа е тоа, истото јас. Тоа е личен зборвам. Простор? Да. Личен простор е, значи, молим те, не прајте ме да се осеќам неубо. Загрозено срдечко. За мамицу ќе ви... Ако ми направите така. Да. Боже, ако тебе не ти сметат овде дека некој што ти зборви, значи ти го праиш. Шо не и во ситуација, пошто треба на еден микрофон. А неверница, ако ќе ти зборвит овдека, то исто или тука на цари напомин ви таја. Влегвит во личниот простор и вика. Ако ќе влезит во... Само да му кажам на братуче нешто и излегвам. Неверница, ако ќе влезит во тој личен простор... А после и ти, пример, влегвиш во... Да, да. Копри.
Неверница, ако ќе влезе во тој мој личен простор, прво е тоа предојдена, за знајд кога треба да дојде. А, значи ти и даваш... после тоа има личниот простор, има дејство на два лични простори. Ти даваш, значи, за VIP фри пас во личниот простор, виза издаваш. И ти даваш. Кој ќе на бензиска, да ти застане тоа навде, кај ти речи, нафта сакаш? Или бензин ти е количево? Ти шо ќе му речиш? Не, не, и ќе му се доближиш малце. На нафта ми, ак не ти е проблем за 500. Ако има то стана, то ще 100 литри нафта на бензиска. И ти мораш вечерва да поиш до Кичево. Зошто не знам, ти одмери. Да, да, добро. Или до Пехчево, еве. И ти мораш, разбираш, ако поиш таму ќе биде вау. Ако не поиш таму ќе биде она, да, тотален промарш. Готово, да, животов ќе немаат појке смисла за тебе. Mm-hmm. Ништо нема леле, да е тото. Леле, за личен простор правиме муа. Чекај, чекај, чекај. Дали ти нема да му поиш на тој на бензинка, му речиш? Брат, молим, вака овде, да? Молим те, жити се све, ак треба сега овде, ке све шо треба те. Аха, ама види, види шо правиш, да, тоа е точно, ама не ти рандом, например, кај шо има цеја таму 6 милиони тона. Ама чекај се, пред една секунда, не те бенди свеше овај да ти дојд на бензиска, зашто тој зависи да... Овде имат интерес. Кичево не се стигнува со 15 литри. А, значи ти од интерес ја пушташ. Не, не, зашто ти кој ќе ош близначка на вечер да ја ова, чисто би, од бизнисовите седвите, прво ја интервјураш. Како пуши? Ова, како работи? Да, кој ќе, аха, а скока викаш? Не, да знам за стиропор планирам од дома. Може да ти сјавам за два дена? Да имам уште неколку брачеди за... Така, да, тоа сакам. За интервјуирање. Да, да. И така, не знам дали ќе сум слободна. И се, ово теснет се ставате. Лаваму ти и речиш. Ти, таја, тој личен простор со твојава го делите секако. Плюс кој ќе почне овде да ти зборви, тај од овде кој ќе почне, и од онаму да почне да зборви, тоа 2 километри, ти веќе дистрбенс имаш. Добре. Ама на бензиска некој, ако дојд да ми речи, колку сакаш? Не, тоа е друг дистрбенс, да се разбериме. Саш биодизелче. Тоа ќе биде се. И да ти грчкат помалце овде. Ова е како се викаше... Валентина Божина. Не, и ова е другава. И таа, се уште се викат, ама нема да ја спомниме сега намерно. Да. Втрепка влего в чове. Втрепка влезе. Ти влезе трепката во твојот личен простор. Дали виде дека е отстрани форма? А, допред чак малко... што и тоа изгледаше не гледайте, баш привлечено на камера. Мислам, некој што ќе напред вака трепка да изведе, тоа само Камила може, не Камила, она газела, и да напред вака со копија. Гледајте, почитувани да дами и господа, колку интересно се случи. Машко трепка кој ќе тргат, колку не го гледа, не го изгледа. Колку интересно се случи. Требаше додека... вака ти направам. Додека... додека трепката беше дел од екземпларот наречен Никола Братучет, додека не, беше дел од неговиот, така да се изразам, коле, телесен интегритет, коле, јас, не му го нарушуваше личниот коле, простор. Јас кога отпушти... Во моментот кога трепката го напушти домот свој и одлета директно в Зеница влезе, јас, тој рече, ах, проклета да си од трепко, ти што веќе не си дел од мене, исчезни одлетај. Јас отпуштив нези и реков, ова не е ништо лично, ова е само бизнес. Да, веќе не знам, не ми е веќе исто, свеќеш, некако немам. И ти почна да се мешаш во други немам работи. Немам драйв, ме разбираш, немам... Воко да ми пенетрираш. Немам чувства за тебе, така и рече. Не, само направи вака. Дали на не... Е, тоа беше многу јако. Порано, кога деца го правевме. Сега имам приметено уште некој го правите, од возрастниве. Треп, како ќе му паднет, ја земат и праве... Да, суеверија. Иде мек замисли желба. Дали на некого, о Македонио, о вие шо гледате таму во Сиднеј, Камбера, Перт, Волонгонг, Мелбурн, Дизелдор, Франкфурт, Намибија, Торонто, Чикаго, Нью Йорк, Лос Анджелес, знајни и незнајни, ако промарчив некој прост и Пехчево, да се разбериме. Да, дали на некој од вас ви се имат исполнето, барем еднаш, желба во животот од трепка, ако погодиш на кој прст. И ако
вака ти напредни. Еве, повелете во коментарите и мир на сите. Зашто ако функционира тоа в кладилница, знаеш што ќе биде? Ти има тој шалтер за трепки. Лотарија на Македонија. Трепко. Донира ја твојата трепка и освои вредни награди, како на пример Peugeot 206 од 2002. Прогулин форте. Капки за очи. Пред да влезеш во кладилница, ти пееш че спремно вака. Зашо е со она ке ги вади трепките. Чупалица. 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 Чу. Да. Там... Интересно е. Да. Да, братуче. Ете, тој челлендж нека биде последен за оваа епизода, јас предлагам. Следна епизода на мотор ќе снимаме. Да видам дали ќе биде баш супер комотен. А, мотор за вадење, предпоставувам. Да, електромотор за вадење. До пумпа за аквариум. На пумпа за аквариум ќе се име, не е проблем. Али ќе го доловиме моментот. Чекај сега, зошто секогаш кој ќе треба да ми докажиш за личниот простор, ми се поставуваш дека јас морам да бидам во неуба ситуација за ти да ми докажиш. Но тоа ти го кажве, 40 минути тоа го зборвиме. Ке видиш ти кој ќе ти направам. Ого, ке видиш ти шо не признаваш дека личниот или барем не те бенди свит, а те стам сега јас во едно гајбе за јаболка да живееш две недели. Да објаснам на кого нема да му смета личниот простор. Ај објасни. Твојов сакана ги фрлат копачките. Шо значи тоа, зашто некоја стварно со фудбалер е мажена. Добро, во таа ситуација значи тој во пензија, а метафорички кој ќе ги фрлит копачките, ојд кај Свети Петар. Да. И знаеш, само кога личниот простор нема да му е... Загрозен. Кога? Пред да го спуштет со ковчегов надолу, да му речеш на уша, вака му речеш, те варав, тој беше жив. Или живо. Ама, мислиш дека во тие моменти во... битно му е? Не, тогаш во кома. Во кома кој ќе е, нели, слушат пациентов, човеков, ама не можеш да изреагира. Така, имате такви коми? Брат, ти треба да сватиш дека во моментот, еве, хипотетички, никој од нас никој нема тоа се уште доживеано. Во тој момент, кој ќе ги фрлиш копачките, ти си слободен од обврски, не плакаш ни вода, ни струја. Ни катастар те замарат. Тоа е многу јако. Имаш, нити утре са бајле, леле, треба да станам за на работа. Ама да знаеш дека твојава цртичка, имат копа на очите, дури беше да ги платиш ти тие сметките, ојш во ЕВН, на му 20 души гужви, таа накаса ја болит глата, ова твојава саканава личност на труба свирит. Или прајт, не знам шо. И ти неплоден си во моментот. А знаеш шо е уште појако таа ситуација? Таа ако ќе шепни така, те варав со кого го вараше? Со Миле. Со Миле. Те изневерив со Миле. И ти пошо ќе си едно етерично тело или не знам таму шо, на джамот некако да напишиш, имав херпес. тоа е win. Тука епизодава мислам дека заврши. Не. Ваква епизода, јас мислам, не се има десено, а и не знам дали ќе се деси. Олку зент. На почеток, Коле почна со зентојве и види како ја заврши епизодава. Зент. На джамче имам. Хепатит имам. Провервете се. Се крстиш вака? А не, не бе. Не, братуче, само испуштам позитивни вибрации. Ги осеќам, еве. Шо пуста се подека?